Здраво на сите, добро да дадавте во уште едно мое ново видео. Значи, ова видео е едно од драгите видеа што ќе ги направам некогаш, ради тоа што у Brawl Stars иде огромен апдейт. И у тој апдейт ќе има премногу нови и премногу интересни работи кои ќе можеме да ја правиме заедно, можеме да снимаме уште поинтересни видеа и не знам. Има нешто што се вика Brawl Talk и пред секој апдейт се прави како пред да го излезе апдейтот, прават еден Brawl Talk, кај што ток, не знам како се чита. Нема врска, кај што кажуваат што ќе биде во новиот апдейт, како ќе биде, што ќе биде, не кажуваат кога ќе дое, али у вторник вајда ќе дојде. И хајде да го погледнеме тој Brawl Talk и да видиме што ќе има, како ќе има, зошто ќе има. Трае само 4 минути, така да видео нема да биде екстремно долго и само ќе гледаме и да видиме што се ново ќе иде, мислам ќе види сега што ќе иде. Hello and welcome to Brawl Talk. Еве ги вие двајцава. Вој од лево во Рајан нешто е за комјунити бла бла бла. Значи ние луѓето вака што зборуваме, што им кажуваме на суперцел идеи, што им даваме што да прават, тој тие идеи ги собира и ги дава. А вој другиот Френк е тим лидер и тој ко, знаеш, што им наредува на сите други што работат под него што да прават, тој е главниот. I am so excited about this update. We've got a new brawler, new skins, Hot Zone is back and Brawl Pass. Значи, и првен ги кажуваат четирите работи што ќе идат. Значи, ќе иде Brawl Pass, ќе иде нов скин, ќе иде Hot Zone и ќе иде уште, што кажа, уште нешто кажа, забори веќе. Let's go. Alright, let's talk about Brawl Pass. We are so Леле, ево ако кој ако ќе биде. Ова ќе е Brawl Passот или Brawl Да, Brawl Passот ќе е важно, ќе може, што ќе биде нешто многу слично на Fortnite Battle Passот, але ајде да видиме што ќе има се точно во Brawl Pass. Excited for this new feature, but first, let's talk about what happens to normal progress. Currently, your tokens go to unlocking boxes. Now, your tokens will go to a track where you can see the rewards laid out ahead of you. Е, сега што вика Вој Човеков е дека оние токенине што ги собирате, тие што треба да соберете 10 од различни гейм модови за да отворите еден Big Box, нема веќе да ви одат за да отварате Big Box, туку ќе одат тука во Brawl Passов и како собираш поеќе токени, ќе можеш така да отвараш поеќе награди. И кога што гледате, ќе има два вида награди, едните ќе се free награди, а другите ќе се Brawl Pass награди. Значи, за тие што го немаат купено Brawl Passот сепак ќе може да взимаат награди и да добиваат работи. Now, if you buy Brawl Pass, you're gonna have a guaranteed brawler in that track. And this brawler is gonna have a new rarity called Chromatic. Chromatic brawlers in the pass are guaranteed. But if you did not purchase a pass, you still have a chance to get it. That's right. In addition, there's some really cool things happening on the track. For example, we're taking gems out of the boxes and кажуваат дека сега ќе има нов бролер што ќе иде, ако го имаш купено Brawl Passот, ќе добиеш нов бролер што ќе биде специјален бролер, ќе биде, ќе се вика Chromatic, и за тие што немаат купено Brawl Passот, исто ќе може да го добијат тој бролер, али ќе се паѓа исто толку тешко како што се паѓа Legendary бролер, така да нема да може да го добијат, што сака да кажат. А за тие што го имаат купено, 100% ќе им се падне. И сега нешто што не кажуваат, што не спомнуваат е колку време ќе трае Brawl Passот. Мене баш ме интересира и не кажуваат колку ќе кошта, тоа нешто малце треба, тоа се две најважни информации на што не интересира, али ајде. Now there'll be guaranteed drops on that track, which is really nice. И кажува сега дека на траката што ќе биде на Brawl Passот ќе има гарантирано да не се паднат гемови, со што исто така е прејако, брат, оти нема да мора само да ги чекаме од боксови. Everybody can see what they're getting and when. In addition, the Brawl Pass will have quests to speed up your progress, cosmetic items, you'll be able to see everything you can unlock. Кој што може да види тука назад, ако се вратиме, ќе можеме у новиот Brawl Pass да имаме челенджи. Значи, скроз исто како на Fortnite, тие што имаат играно Fortnite, на Fortnite знаете дека има Battle Pass и кој ќе се купиш Battle Passот за да добиваш поени и да качуеш левели, треба да вршиш предизвици. Сега така исто тука ќе имаме предизвици у Brawl Passот што ќе треба да ги правиме, гледајко, да хиламе 6000 поени со Poco или да хиламе 12000 со Poco, и гледаш тука над тоа пише Brawl Pass Exclusive. Значи, тие само што ќе имаат некој челенџи ќе бидат за сите, а некој челенџи ќе бидат само за тие што го имаат купено Brawl Passот, освен тие обични. Така да ќе биде прејако. Јас нормално ќе го купам одма Brawl Passот. Quest to speed up your progress,
cosmetic items, you'll be able to see everything you can unlock ahead of you, and you'll get more rewards than you did before. We are so excited for this feature, and the first Brawl Pass season will be called Tara's Bazaar. И така ќе се вика првата сезона на Brawl Passот ќе се вика на Tara Pazarot. It'll be 170 gems and coming with the update. Еј, ете кажа дека ќе кошта, 170 гемови, па брат. Јас си ги потрошив неколку сунгу. Ако го гледате моето видео кој што ми се паѓа кро, си ги потрошив парите да ја купам та Нуки и Джеси. И таа ме кошташе 150, а тогаш имав 200. И да не ги потрошев, ќе можев директно да си го купам Brawl Passот. Let's talk about the new brawler, Gale. Gale is a cranky old guy, and he... Еве го новиот брауллер шо ќе испаѓа, ќе се вика Gale. He's somewhat of a janitor in... Мислам, може да видите како ќе пука, не е толку... He's overworked, he's carrying way too heavy luggage for his age, and genuinely, he should have been replaced by a robot years ago. His main attack is throwing multiple snowballs at his enemies, and his super is like a snowblower that... Е, може да му го видите суперов, ќе мава исто, исто такви бомби кој шо мава со обичниве напади, само ќе враќа назад. And he's a guaranteed drop in the Brawl Pass, but he's also available for everyone else at legendary probability. Alright, let's talk about skins. Frank, what do we have coming in May? So first, we have Rogue Mortis. Yes, you heard the right, new Mortis skin. Значи, ќе има нов Mortis skin, ќе има нов Rico skin. And to celebrate Supercell's 10-year anniversary, we're gonna give you a free skin on the day of the update, Barbarian King. И овој скин кој што кажа сега моментов за тие што не разбравте, овој скин на денот на апдейтот, значи мислам дека апдейтот ќе биде вторник, не сум сигурен, але така ви кажа тие дека ќе биде вторник, значи на денот на апдейтот овој Barbarian King Bull ќе го добиеме сите тотално бесплатно од тие 10 години како Supercell постои веќе и ќе даваат награда за сите. Very happy 10-year birthday present for Supercell. Be sure to grab it and download the update. Pins are coming to Brawl Stars. Pins are emojis that you can collect and they can be used in chat. And you Така жува дека вие пиновиве што ги видовте пред малце у позадина кидат на Brawl Stars и ќе можеш да ги користиш додека играш, додека си играш, ќе можеш да ги спамаш и тие што играат против тебе или со тебе ќе можеш да играат, така да ќе можеш поиќе да ги нервираш да се заебаваш со нивоно прејако. Guys, have all been wondering what's happening to Robo Rumble, Boss Fight, and Big Game. They're not gone, they've been condensed into 2-minute matches with max 100 token rewards. Значи ова што го чекавме сите за она тикети, не знаете горе што ќе исчезнат, кажуваат дека сите вие три мода ќе ги преместат, ќе ги направат одново и ќе можат да се користат само по... По 2 минути игри ќе може да бидат највеќе и тие 2 минути игри ќе може да добиеш само 100 токени, така да не е интересно. Јас баш вчера играв во Robo Rumble, брат, и добив едно 500, ние знаеш што се како си кажат, бре, Star Tokens. Е, 500 Star Tokens добив за ништо, брат, за една игра. Сега нема веќе, тоа умира. Rip. Hot Zone. Yes, you got the right. Hot Zone is gonna come back on update day for a limited time, about 3 weeks, we think. We made some small changes. Ikimame game mode. Ovoj ki bila novi game mode. Curious and excited to see how you feel about them. Ако се сеќа, ако се сеќавате на овој game mode, кога што треба да стоите у круг и да собирате поени и да пробате да го буткате нивниот тим противнички назад за да можете вие да стоите да собирате поени и тој што има највеќе поени нормално победува. Тој game mode исто ќе се враќа и ќе биде, ќе можеме да го играме само 3 недели. And if you want Hot Zone to stay, be sure to play it a lot. We really hope you guys are excited as we are about this update and we'll see you in July. Bye guys. Bye bye. Coming in June. Значи ова ќе дојде во јуни. Ајде да видиме. Значи имаме 3 нови скинови, имаме Summer Pam, Evil Jean и Constructor Jackie. Друго нешто. What? Што е ова бе брат? Кој е бе? Ово е Тик. Rico Tik. Дали ќе прават Rico Tik скин? Нема шанси брат. Не? Нов бролер? What? Не е Rico Tik? Ја мислев Тик дека ја жи ми се оно било нов бролер. Деве, абе,
Prejaki se super, sad zimi se. That was a choppy disaster, that's not gonna be fun to edit, but... Hvala vam na svi da ćemo gledati ovo video, toliko beše od vas, nadam da kakav se svi novi update. Znači, kigrame, definitivno kigrame mnogo igri, upravo pas, kima po interesni igri, kao što ke pravimo različni challenge. Deneska večer, baš večer go snimam svetskoto prvenstvo, ke se igra u Brawl Stars, imam uša 20 odbrano, site možemo da igramo svetskoto prvenstvo, ako idete gore, ke bude otvoreno. Ja ću go igram sa 20 od mojite fanovi, i ke vidimo do kaj može da stasame, ali utre ide video od svetskoto prvenstvo i idemo jako, bre, brake.